По 63 години Пинка Карловска со ентузијазам и жар во очите сведочи за тоа што се случило на 11 ноември. Се предадова, овој пукаше на нив и овие се уплашива германците, мислејќи дека ќе ги убиеме, нали? Се повлекува у станицата и некој од нив, нали, ја минираше станицата. И која буфна од еден пут станицата, вовте разлена, ние тоа истрчавме и целата станица е околивне. Сепак борците од нов се разочарани како денес граѓаните го празнуваат овој ден. Нема многу знамења да се онако и ние овде ка собрани што сме борци или некои активисти, тоа е све на све. Како граѓаните го доживуваат 11 ноември и колку изминативе 60 на години го сменија ликот на главниот град? Прво славиме, затоа што сме се ослободили од теророт. Овие 60 години е многу е направено. Скопје порано беше како една, така рече, една палка. Со мали изградички, мали кучи, малски се живееше. Горди сме што живееме во овој град и растаме и учиме. А Скопје дефинитивно тие моменти, пред 60 години, денеска еволуира па малте на 10 пати е поголем како град, а од друга страна пак не адекватно сервисиран со сите оние инфраструктурни работи кои што се неопходни. Пред споменикот на загинатите борци цвеќе положија владина делегација предводена од премиерот Груевски, представници од собранието од градот Скопје, делегација на армијата и полицијата, како и ученици од повеќе основни и средни училишта.